Благодарам, председателе. Колеги пратеници, че мојот говор за буџетот ќе го почнам со околу задолжувањата. Значи, ние имаме рекордно висок буџет од 5,3 милиарди евра. Една третина од целиот буџет е всушност задолжување и тоа еднакво на 1,7 милиарди евра. Една петтина од целиот буџет ќе се користи за покривање на старите кредити и тоа со полоши, значи со полоши камати. Што значи ние како што ќе го плаќаме долгот, долгот пак ќе продолжува да расте и ние додека го исплаќаме долгот всушност и губиме пари. Јавниот долг, значи сега 7,6 плюс 1,7 милиарди евра, веќе достигнува над 9 милиарди евра, тоа е малтене 2 буџета на Република Македонија и ние со овој јавен долг веќе нема да можеме, значи, да се справиме. Имаме највисока инфлација во регионот, околу 20%, 19,8, која што е нереално проектирана на 7,1, ја не знам од каде е. Тоа доаѓа во колизија со уште една проекција дека наводно од ДДВ треба да собереме 15% повеќе средства, така да со наводна проекција на ниска инфлација тоа нема шанси да се случи. Значи тука има една витна каша попара, оваа влада очигледно нема начин, нема знаење, не знае како да се справи со инфлаторниот бран. Само за илустрација, веднаш Украина која што е во војна, која што моментално таму паѓаат бомби, има околу 25% инфлација, значи ние малте не имаме инфлација као земја која што е во војна. Народот се помалку троши, значи освен на основни продукти и тоа ќе биде голем проблем за полнење буџетот. И сега доаѓаме значи до приходите. Најголем приход во буџетот е од ДДВ и тоа 48,28%, тоа е скоро 50% од приходите се од собрано ДДВ. Тоа значи дека ние и по ова мерка, значи сме сиромашна земја. Одлика, една од главните одлики на сиромашните земји е грото од приходите да им се од ДДВ. Наместо да бидат одданочење на богатите и на големите фирми кои што ги имат во нивните држави. Значи сега тоа веќе е европска вредност, нели тука да подсетиме, дека во најголем дел од европските држави имаме прогресивен данок и сега во време на криза масовно се даночат значи големите фирми и имаме дури и така наречен закон за супер профити, кој што имаме најеклатантен пример на Хрватска, овде во регионот. Ние, како Република Македонија, имаме најниски даноци во Западен Балкан. Значи имаме еден вид на страф, ја предпоставам кај владата, неоснован, од бегање на капиталот и затоа ние всушност имаме еден вид на економија која што е планирана на задолжување и тоа задолжување секоја година се качува. Значи имаме комплетно зависна економија од кредити, што на некој начин го подкопува нашиот економски суверенитет, а со тоа нормално и политичкиот суверенитет. Најголем дел од фирмите кои што вршат, кои што имаат супер профити, тоа се да речеме банките и огромните овие корпорации, во најголем дел се 3/4 во собственост на странски капитал и оваа власт очигледно нема храброст да ги даночи. Плановите за воведување на поправеден данок, значи на така нареченот прогресивен данок, веќе се ставени повторно на пауза, значи ние и вие имавте еден така наречен прогресивен данок кој што беше само на личен доход и беше од една година, мислам, од 2019 до 2020. Или до 2020, пардон, со тоа се собираа некои минимални средства, 20 до 30 милиони евра, додека со вистински прогресивен данок, вие од првите 100 најголеми непрофитабилни фирми во државата можете да соберете меѓу 400 и 500 милиони евра. Значи, еве вие развојната компонента, еве ви и дел од каде што може да се враќаат фактички и странските кредити, а не да ги враќаме со полоши каматни стапки од предходно што биле фактички земени. Значи, ние немаме никаква разлика помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ во однос на даночната политика. Затоа, меѓу другото, и колегите од ВМРО-ДПМНЕ се фалат дека всушност вие ја продолжувате даночната политика на Груевски. Значи, не знам каде е разликата, може би во бојата, иако од кога се појави Левица, сега вие ја сменивте бојата, па сега сите сте црвени тука во парламентот. И нормално, од каде ќе земе пари оваа влада,
ќе земе од малите и средните предпријатија и тоа е најавата дека до сега околу 50.000 мали и средни предпријатија кои што беа ослободени од данок на добивка, сега се планира со новата даношна реформа да плаќаат 10% на данок на добивка, што ги става во ситуација или да стават клуч, или да работат на црно. Значи, вие целата економија ја ставате на работ на колапс. Ова ја го толкувам како еден вид, како да ви кажам, како оваа влада е еден вид Робин Худ за богатите. Значи, она зима од сиромашните, од средната класа, од малите и средните предпријатија и после преку субвенции тоа го враќа на мултинационалните корпорации кои што веќе имаат енормни профити неколку пати качени во ова време на криза кога луѓето тераат, значи ден за ден кога не можат основни работи да се исплатат. И со тоа значи доаѓаме до расходите, односно како оваа влада планира, значи со овој буџет да ги троши парите. Имаме зголемување на капиталните субвенции, а драстично опаѓање на капиталните инвестиции. Што значи тоа превод? Тоа значи дека субвенции за приватни фирми и невладени организации ќе биде до 40% од средствата ќе се трошат, 16% се за вложување на финансиски средства и на нас не останува само околу 20% за градежни објекти и инфраструктура. Значи болници, патишта и било какви други објекти, само 20% од парите, додека 40% од парите кидат за субвенции на фирми кои што веќе прават профит и за невладени организации. Понатаму, значи, ние имаме намалување драстично на парите кои што се користат за сузбивање на сиромаштијата, над 55% намалување, значи од 63 милиони евра на 28 милиони евра. Значи, кажете ми вие на мене како ќе се борите со инфлацијата, како ќе се борите со сиромаштијата која секојдневно расте и како овој буџет е развоен, кога гледаме дека само 20% од парите колку толку ќе се користат за нешто развоено, додека над 40% од парите се користат за субвенции на приватни фирми. А низ искуството кое што го имавме низ сите овие кризи, посебно во ковид кризата, скоро ништо од субвенциите до приватните фирми не доаѓаше до луѓето кои што требаше да дојдат, тоа се работниците. Скоро се завршуваше во џебот на работодавачите и тоа ќе биде и сега. Значи, ние немаме развоен буџет, значи немаме план за државен развој на култните индустрии, значи и развој на индустријата на храна, енергија, инфраструктура, здравство. Значи, ако нешто покажа ова време на кризи, почнувајќи од ковид, па преку економска криза, еве сега и војна криза, рушење на ланците на снабдување со стока, тоа покажа дека држави кои што имаат јаки државни сектори, кои што се централизирани и кои што се производно настроени, тие држави најдобро се справиа фактички со кризата. Ние немаме ништо во тој правец, имаме само кредити, пумпање на кредити, еден вид на ветер и магла. На нас не треба производство и тоа јако државно производство, ако сакаме воопшто нешто позитивно се случува со економијата во оваа држава. Но се постава прашањето и на кој начин оваа влада би гледала на буџетот како на развојна компонента, кога премиерите на оваа држава ја третираат оваа држава еден вид како приватна фирма. Значи, убаво паметиме дека најбитната развојна компонента кога беше предходно премиерот Зоран Заев, беше нели наводно развојот на одгледувањето на канабис, нели Македонија ќе ја правевме Холандија на Балканот, и сега најбитна развојна компонента е нели на развојот со производство на струја преку фотоволтаици кои што сега ги редите и на плодна земја, и види чудо, голем удел во тој бизнис има моменталниот премиер Димитар Ковачевски. Значи, ние почнавме со еден премиер кој што матните бизниси на државна сметка ги водеше преку Братучевот, па продолживме со премиер кој што матните бизниси на државна сметка ги водеше преку Братот, и сега имаме премиер кој што матните бизниси на државна сметка ги води преку Кумот. Значи, тоа е напредокот у политичката класа во Република Македонија. Значи, моменталната елита која што владе со државата не е органска елита, значи тоа се еден вид на странски наместници кои што застапуваат тука туѓи интереси и баш затоа им е дозволено вака криминогено да владеат. Тоа е еден вид, вака во жаргон се нарекува компрадорска елита која што работи за туѓи интереси и затоа овој пат кога ќе паднете од власт ќе заминете во историјата. Благодарам.